високиот крвен притисок причина за голем број на мозочни срцеви удери, како и бубрежна слабост. Го нарекуваат и уште и тиво кубец, убиец, бидејќи голем број од луѓето не знаат дека имаат висок крвен притисок или пак правилно не го третираат. И токму поради овие причини денеска разговараме со доктор Оливер Бушлетич, кардиолог од Аџибадем Систина. Добро дојдовте на програмата на Тера телевизија. Благодарам, поздрав до гледачите на Тера телевизија и поздрав до цела Битола. Што представува високиот крвен притисок и кои се најчесто причините кои што го предизвикува? Како што рековте, крвниот притисок е еден современ убиец или тивок убиец на денешниот начин на животот, затоа што со тек на време пациентите се навикнуваат на високиот крвен притисок, не чувствуваат никакви тегоби, се додека не се јават компликациите и последиците од недобро и нелекуваниот висок крвен притисок, а тоа се најчесто срцевиот удар, мозочниот удар, бубрежната слабост, нели, пациенти кои завршуваат на хемодијализа. По правило, кога ќе кажеме висок крвен притисок, се мисли на повеќе кратно мерење на крвен притисок со вредности над 140, односно над 90 милиметри живин столб. Во пракса ние имаме често доаѓаат граѓани, доаѓаат пациенти кои се уплашени дека измериле 180 со 100 милиметри живин столб крвен притисок, меѓутоа тоа не значи автоматски и дијагноза висок крвен притисок. Висок крвен притисок поставуваме дијагноза кога во тек на неколку мерења, и тоа најважно е мерења дома, имаме мерење на вредности над 140, односно над 90 милиметри живин столб. Инаку, преку 90% од пациентите со висок крвен притисок се работи за висок крвен притисок со нејасна причина, значи нема никогаш да откриеме, а поретко се работи за одредени хормонални пореметувања, заболувања на бубрезите. Она што е важно, дека постојат повеќе ризик фактори кои го дополнително го зголемуваат високиот крвен притисок, а тоа е физичката неактивност, хроничниот стрес, кој не го мериме, не го гледаме, а делува на притисокот, зголеменото користење и внес на сол во исхраната, како што кажав, зголемената телесна тежина и различни други фактори. Така, кажавме дека високиот крвен притисок е причина и за срцеви и мозочни удари. Како, од што се состои кардиолошкиот преглед за навремено да се превенира, пример, да за да дојде до такви заболувања? Да, за жал, се уште во светот, не зборува Македонија, ние сме само мал дел од светот, останува проблемот дека огромен број на пациенти кои имаат висок крвен притисок воопшто не ни знаат дека имаат крвен притисок, а и тие што знаат, поголем дел од нив неправилно и недоволно го лекуваат крвниот притисок. Добро регулиран или лечен крвен притисок значи дека кога ќе мерат дома притисок, најчесто ќе имаат крвен притисок 120-130 со 70-80 милиметри живин столб. Правилно, значи основно е притисокот да се контролира, без разлика дали ние чувствуваме некакви тегоби или не, значи да се прават периодични систематски прегледи каде што ќе се мери крвниот притисок, дали во ординација кај доктор или па сами дома, и да се направат периодични кардиолошки прегледи каде што не само крвниот притисок, туку ќе се испита и постоењето на други ризик фактори за срцево страдање. Тоа би значело за граѓани кои имаат над 50 години, еднаш годишно кардиолошки целосен преглед кој подразбира правење на ЕКГ, нели електрокардиограм, кој ни покажува електричната активност на срцето, правење на стрес тест, коронарен стрес тест, дали е тоа возење на велосипед или одење по трака, кој ни покажува како е реакцијата на срцето на напор, и правење на ултразвучен преглед на срце, кој ни покажува големина на срце, функција, пумпна сила на срцето и функцијата на залистоците. Така, во пресред на неделата на високиот крвен притисок, Аџибадем Систина предлага промотивни пакети. За какви пакети станува збор? Па, ете, со цел да
се приближиме до граѓаните на град Битола и околината и промоција на нашата нова поликлиника која функционира во Битола од 8 до 12 мај. Правиме една наша акција која нарековме недела на борба или недела на правилно лекување на високиот крвен притисок, каде што подготвивме промотивни пакети од електрокардиограм, целосен кардиолошки преглед и ултразвук на срцето. Можам да кажам дека тој пакет има и промотивна цена од 2000 денари. Високиот крвен притисок, дали е полош од нискиот крвен притисок и која е разликата помеѓу овие два притисоци? Нискиот крвен притисок, нели имаме луѓе кои се постојано со понизок крвен притисок, меѓутоа може би чувствуваат намалена активност, потешко се активни, меѓутоа високиот крвен притисок е тој што е ризик фактор кој оштетува не само срцето, тука се и очите и крвните садови на вратот, тука се бубрезите, крвните садови на нозете. Значи, еден од главните ризик фактори заедно со шекерната болест и високите масти во крвта, кој води кон оштетување на повеќе органи, на повеќе системи и најчести заедно со овие други болести, високиот крвен притисок е најчеста причина за мозочниот и срцевиот удар. Како се лечи? Во лекувањето на крвниот притисок, нели, едно е терапијата, лековите што ќе ги одреди докторот. Тие лекови постојано се менуваат, нели, зависно и индивидуално како пациентот реагира на препишаните лекови, се менува и дозата, зависно ете во текот на годината, нели, крвниот притисок не е секогаш ист, се бираат секогаш најчесто комбинација од лекови во оптимална количина, во оптимална доза. Меѓутоа, тоа е еден дел од нели, работата или задачата на докторот, а она што секогаш, барем јас им го сугерирам на пациентите, е нивниот животен стил, нели, начин на живот, кој подразбира регулирање на телесна тежина, помал внес на сол во исхраната, не можам да кажам без сол, пошто таа храна и не може да се јаде без ни малку сол, и континуирана физичка активност, нешто што е основно за успешно и правилно регулирање на крвниот притисок. Она што е важно дека пациентите кои имаат висок крвен притисок ќе го имаат цел живот. Значи, не е тоа настинка, грип, па ќе кашламе еден месец и тоа ќе помине. Тој што има висок крвен притисок го има цел живот и бара доживотно регулирање на крвниот притисок. Добра регулација значи кога сте дома и кога ќе измерите крвен притисок, не секогаш јасно, меѓутоа поголем дел од мерењата да бидат со вредност 120-130 големиот, односно 70-80 малиот. Од досега вашето досегашно искуство во работата, колку често младите страдаат од висок притисок? Па за жал постои една предрасуда дека тоа е болест, нели, на бабите и дедовците. Тоа воопшто не е така. Сега веќе станува проблем во западните земји, во Соединетите Американски држави, па и ка нас веќе и тинејџерската појава на висок крвен притисок. Значи, со годините честотата на појава на хипертензијата, артериската хипертензија е поголема, меѓутоа тоа е болест и на средната, па и младата популација, особено сега кога имаме, нели, една епидемија на гојазност, на зголемена телесна тежина и една епидемија на неправилна исхрана, нездрава исхрана, нели. Колку високиот крвен притисок може да биде наследен? Има значајно влијание и наследниот фактор, меѓутоа генетиката барем сега не можеме да ја менуваме, така да доколку во фамилија имате нели, близки роднини кои на млада возраст имале висок притисок, ризикот да и вие го добиете е доста поголем, така да треба правовремено, уште од млада возраст, да се превземат сите мерки за да се, да кажам, или барем одложи појавата на артериската хипертензија, а тоа е повторно начинот на исхрана, телесната тежина и, пак ќе кажам, физичката активност. Так, еден совет до нашите гледачи, како навремено да се заштитиме од високиот крвен притисок? Правилен стил на живот и превентивните прегледи се првиот чекор кој треба да се направи за
правовремено и правилно откривање и понатаму лекување на високиот крвен притисок, и не само на високиот крвен притисок, туку на сите други ризик фактори кои влијаат на нашето здравје. Ви благодарам за гостувањето на програмата на Тера телевизија, се гледаме во наредна прилика. Благодарам и поздрав.